Делегацијата од градот Електростал од Московската област на Руската Федерација, која престојува во општина Струмица, денеска оствари средба со вршителот на должноста градоначалник Костадин Костадинов и неговите соработници. На средбата, како што информираа од општината, домаќините и гостите разговарале за досегашната соработка, нудејќи идеи и предлози за нејзино продлабочување и проширување во повеќе области. Посебен акцент беше ставен на туризмот и двете страни ги разгледуваа можностите за реализација на првите туристички чекори. Гостите кои досега неколку пати престојуваа во општина Струмица го нагласија задоволството од нејзината туристичка понуда, информираа од општина Струмица. Во писмената информација се вели дека градоначалникот Костадинов ја потенцирал подготвеноста на општината и нејзините расположливи капацитети за прифаќање на туристите од Московската област. Во писмената информација се вели дека градоначалникот Костадинов ја потенцирал подготвеноста на општината и нејзините расположливи капацитети за прифаќање на туристите од Московската област. Соговорниците разговарале и за поголемо активирање на економската соработка. Во рамки на посетата, вечерва во летниот амфитеатар на Градскиот парк, двете гостинки и вокални солистки од делегацијата на Електростал ќе одржат и концерт за граѓаните на Струмица. Инаку, посетата на делегацијата започна вчера во градинката Детска радост. Гостите ја посетија и библиотеката Благој Јанков Мучето, каде што донираа 300 книги, а се запознаа и со работата на винаријата Далвина. За време на престојот во Струмица, домаќините и гостите ќе одржат повеќе официјални средби, на кои со нови предлози и идеи треба да се зацврсти соработката која беше воспоставена во 2013 година со потпишувањето на спогодбата за збратимување и пријателство помеѓу Електростал и општина Струмица.